Основен елемент на било кој облигационен однос, како што е зачленувањето во синдикат, е слободната волја, што значи дека лицето кое што се зачленило во синдикат со својата слободна волја се согласило синдикатот да му одзема дел од средствата од плата на месечно ниво за членарина. Но тоа исто така значи дека доколку лицето доброволно, тоа е со своја волја, одстапи од синдикатот и го прекине членството, синдикатот повеќе нема никаков основ да му задржува дел од плата за членарина. Што значи дека сите тие средства кои што се одземени од како лицето одстапило од синдикатот се бесправно одземени. Во овој случај, најпрво би било добро од тој синдикатот да се побара информација, тоа е да се укаже дека има средства кои што се одземани од како лицето одстапило од синдикатот, бидејќи можеби да се работи за грешка. Доколку пак синдикатот свесно ги одземал овие средства и не сака да ги врати, тогаш лицето треба да поднесе граѓанска тужба за надоместна штета.